Во општина Кисела Вода ќе се градат две нови основни училишта, Рајко Шинзифов и Невена Георгиева Дуња, кои значително ќе го подобрат квалитетот на образованието во оваа општина. Изградбата на овие две училишта е дел од изборната програма на кандидатот за градоначалник од владеачката коалиција за општина Кисела Вода, Билјана Беличанец Алексиќ. Овие два проекта, како што рече таа, се во соработка со Министерството за образование и наука, поддржани од Владата на Република Македонија. Во изминатиот период спроведени се голем број на реконструкции на основни и средни училишта, кои се поддржани како од општините, така и од градот Скопје. Предвидуваме во програмата за кандидатот за градоначалник, госпоѓата Билјана Беличанец Алексиќ, изградба на две нови училишта, значи едно е училиштето Рајко Шинзифов, другото е училиштето Невена Георгиева Дуња. Две капитални инвестиции на подрачјето на општина Кисела Вода, две инвестиции кои ќе направат огромна разлика во однос на квалитетот на образованието. Со спроведувањето на овие две инвестиции кои ќе бидат реализирани заедно со Министерството за образование и наука, во периодот кој е означен во програмата, изборната програма на госпоѓата Беличанец, веруваме дека квалитетот на образованието во Кисела Вода ќе се подобри значително. Би сакал да истакнам дека за едното училиште, Рајко Шинзифов, е обезбедена донација од страна на кинеската влада, со што се обезбедени милион и пол евра средства за изградба на ново училиште. За училиштето Невена Георгиева Дуна проценетата инвестиција изнесува 70 милиони денари. Проектната документација е во фаза на ревизија, а истата е изготвена од страна на Министерството за образование и наука. По завршување на ревизијата ќе се изврши и финансиска конструкција, а ќе почне и изградбата.